Христина Илиовска, ново музичко име на македонската естрада. Таа полека, но сигурно се пробива на сцената, при што во периодов кој следува најавува снимање на нова песна, а не изостануваат и бројните работни ангажмани. Младата битолчанка Христина Илиовска, која живее и работи во Америка, летниот период е тука во родната Битола. Таа полека, но сигурно прави цврсти чекори во музичките води, а бележи и настапи. Точно така, за сега сум тука. Еден месец ќе бидам тука. Навистина сум среќна, дома си е дома. Како што кажавте, за сега престојувам во Америка, работам таму, малку и се занимавам и со музика. Тоа е тоа за сега. Таа најавува и гостување на јубилејниот 30-годишен концерт од оркестарот Маестрал, во кој членува и нејзиниот татко. Христина, помеѓу другото, најавува и наскоро за нова песна во побрз стил. Сум за балади, но повеќе ги сакам брзите песни, вели Христина.